Тука е проблемот во немањето политичка одговорност кај раководството на институциите кои што се задолжени за гарантирање на безбедноста во државата. Значи, ти можеш да најдеш пропуст кај полицаецот, ама ти треба да бидеш првиот кај тие кај што ќе го најдеш пропустот и кај самиот себе. Затоа што ја верувам дека во Македонија институциите можеме само од горе надоле да ги средиме. Додека политиката да се меша во институциите, не може ние да бараме функционални институции, било кој да се. Кога прво треба да даде отчет на тој што му наредува од политичката партија од каде што е дојден или е симпатизер, тука веќе стави точка, не можеш да веруваш на институциите. Ја друго сакав, значи, на пример, деполитизација треба комплетна. Значи, Панче Тошковски 100 пати повторува, не е веќе кабелот крив. Логиката на кабелот е крив беше тоа што немаше никаква политичка одговорност. Можеби и стварно кабелот бил неквалитетен, ама ти можеш да имаш после политичка одговорност. И гневот кај граѓаните беше тогаш во тој момент што немаше политичка одговорност. Денеска Панче Тошковски вика не е веќе кабелот крив, кој е крив, сега е полицајцот на граница. Не може само он да биде крив.